Гинекологот Владко Грозданов е надпартискиот кандидат за градоначалник на Кочани што ќе го поддржи ВМРО ДПМНЕ на престојните локални избори. Доктор Грозданов е човекот кој ќе ги обедини граѓаните на Кочани и ќе донесе нова надеж во градот, сметаат во владеачката партија. Од ВМРО ДПМНЕ порачаа дека со ваквата одлука испраќаат јасна порака дека интересот на граѓаните е над партиските разлики. Доктор Грозданов има над 20 години работно искуство, почитуван е како голем професионалец и посветен лекар, кој неодамна се врати во општата болница во Кочани. Претходно тој работеше во приватна болница во Скопје. Грозданов ја дели судбината со многу своји сограѓани по кобниот пожар во дискотеката Пулс. Тој е татко на дете кој беше сериозно повредено во трагедијата во Пулс. Позната му е болката со која се соочуваат родителите и траумата на граѓаните на Кочани, така што решавањето на нивните проблеми и потреби ќе бидат негов приоритет. За општина Кочани ќе се обединиме околу надпартискиот кандидат доктор Владко Грозданов. ВМРО ДПМНЕ на овие престојни локални избори ќе настапува подготвено како никогаш досега. Сите кандидати на ВМРО ДПМНЕ се посветени личности, подготвени да ги застапуваат интересите на секој жител во секое населено место. Тие се луѓе кои имаат енергија и решителност да работат за подобро утре на граѓаните. Освен Грозданов, во трката за прв човек на Кочани ќе трчаат уште двајца независни кандидати. Актуелниот ВД градоначалник Венко Крстевски и економистот и граѓански активист Зоран Тодоров, кој е основач на неколку организации и издруженија, а во моментот раководи со Центарот за солидарност Сакам живот во Кочани. По поднесувањето на кандидатурата на социјалните мрежи Тодоров напиша дека го гледа Кочани не како спомен што избледува, туку како иднина што мораме заедно да ја изградиме чекор по чекор, човек по човек. СДСМ во Кочани се уште го нема соопштено името на својот кандидат за градоначалник, со кој ќе настапат на 19 октомври.